Кога ќе стигнеш на челната позиција, тешко дека некој може да ти го земе приматот. Иако не би требало да се каже два пати, бидејќи изгледа постојат места кои се борат да стигнат на пиедесталот. Берово се гордееше со шумите. Каде ни се шумите сега? Идете, видите во Двориште, местото на началникот на полиција Берово. Тоа е Арачиново, не морам по криминалот. Се се таму шверцува, се шверцува дрога, се шверцува цигари, се шверцува азиланти, се шверцува и краде гора. Арачиново, барем во последниот период, само ужива во старата слава. Ете, има и други кои се појавуваат на сцената, ама за разлика од тој несофистициран бизнис на кој тешко му се влегува во трагата, на бесправното градење, како инвеститорска јагма, изгледа дека ќе му се стави крајот. Тука се и дивоградбите, значи што со нив, дали општината има капацитет да ги урива? Не, нема да се уриваат, но ќе се стави веќе мораториум за дивоградби или за нови градби. Е сега, ако се стави невообичаениот мораториум на дивоградби, може да се појави друг проблем. Да нема простор ни за тоа што може би било планирано и треба да е дел од урбаното уредување. Тогаш се појавуваат нови проблеми. Они не се оставиле место од нивниот двор за да си садат китки. Оптегнуваа конец натаму наму, јас си траја. И пред тоа му речено тај, и тој ми вик, траја си, ништо не одговори. Они проблеми имале шо целиот двор за китки место не се оставиле. Баш затоа треба да се внимава за кого се гласа. Понекогаш е добро тоа да се има предвид и да се спојат силите. Оти не е само да се избере, туку и тоа да биде масовно, за цело село, за цел град. На овој начин, на господинот градоначалник сакаме да му помогнеме масовно, бидејќи градот го дотерува, најдобро што може да направи и верувам дека ќе го направи, он е човек од иднината. Тие луѓе од иднината некогаш и не умеат баш да се снајдат во сегашноста. Сѐ е во ред со идеите, со дотерувањето, ама може треба мало активирање на келиите од сивата и белата маса сместена во черепот. Како може, на пример, на вода да се става каблови, пивката вода ќе ни ја пукнат, после како ние ќе копаме, дека сме ми, кој ќе ни ја копа таа вода? Дефект може да се деси секако. Ние ќе немаме никош вода тука. Секако може да се деси. Тоа треба некој да го размисли, дали се они паметни се прават, ами изгледа глупи се они. Не се паметни. Не, не, они се паметни. Не се паметни. И на крајот, за нешто да се реализира, сепак е потребна идеја која може да се реализира. Мојата филозофија во животот е да градам, не да уривам. Иако уривањето само по себе е негативен акт, но кога е со цел и визија, тоа е неопходен чекор во процесот на градење. Парадоксално, но тоа е расчистување на просторот за нешто ново, подобро и поубаво.